Мислиме дека готово беше јасно и на граѓаните дека битката со вирусот ќе трае, ќе треба да имаме соживот, но и битка против овој вирус. Предпочитувам да се олабават сите стегнати, условно речени, ситуации од страна на владата, но во ист момент тоа не значи дека од кога ќе олабават овие, masat si thuin, мерки, дека и ние како граѓани ќе олабавиме. Не, напротив, секој ќе се однесува одговорно, што значи перање на раце, дистанца, ракавици и носење на маска. Предпочитувам да се отворат и религиозните објекти, но многу претпазливо, со голема одговорност на раководителите на тие објекти и на луѓето што работат, со почитување на сите мерки. И мислам дека е многу добар момент, после големиот Бајрам, 21 или 22 дена после ова да имаме избори. Многу е важно да се има избори, затоа што поред оваа битка со вирусот ни престои уште една голема битка, битка за економски опоравок на нашите граѓани.